тук и назад. Окей, ај, а јас ке се изборувам Охридски. Може. Јона што рече ако, уште со сиџи ми да не врза запјава. Најнај. Е, така. Касијан оди кај Митиќо, па ти се зараш. Не, ама ќе ме снимеш. Ела, како се добивам? Не смееш тука. Оди. Полка ја садам, молам да седам. Добро, ајде. Да не дојш овде кака што ќе имам лајна. На улица не може да излегнеш. Како? Да не одиме на улицата. Ајде. Ајде, може. Милиот кој ги поставија рампите, каков проблем реално имате жителите кои живеете непосредно близу него напротив? Ние сме овдека во стариот дел на градов, мештани ве, домородци ве да речам, коклаени во гето. Зашто ќе речите? Затоа што да си имаме дома, ќе дојде некој си од не знам каде, што не знаат како се влегви овдека, имаат рампи. И ќе заглавит. Зад него ќе заглаве стоколи и треба ние да го чекаме. Секој ден овдека идет автобуси од било која агенција што ќе му текнит по 50, по 60 души. Дур го свртите овдека нова тропоширокова автобусов, дур се растоварет таму стари луѓе, 50 и 60 души дур се растоварет. Ние треба да ги чекаме за да си имаме дома. А ние земаме дечини од градинка, тантара, пантара. Плюс то, да ти кажаме на друга работа. Ние овдека сме родени, цел живот живеени. Плаќаме по 200 денари картичка. Не е за 200 денари картичка. Ама како бе? Зашто тој што е, како викјето нај, шикал, што е на собраке во градов, тој дома му да си од рад, а дојдене од некое село овдека во градов живит, а ние што живееме овдека треба да купиме картички за да си имаме дома. Како може тоа така? Место тие нас да ни дадат пари, што не малтретирет овдека луѓево, што влегве, што иде туристите, плюс нешто да не направат некоја награда, што ги трпиме, ние треба да плаќаме пари, картичка. Зашто да плаќаме? Зашто? Вчера имавме инцидент. Ја се враќам, го зедов детето од градинка, он дека 15 минути го чекав автобусов да ги расторит луѓево. Не знам како се викаше сега. Во меѓувреме, јас му го блокирав пътот, се јавив во полиција. На тој полицајец што му се јавив, му реков, ало, овдека имат автобус паркиран. Немој ме дома да си ме. Чекај, ќе дојде сообраќајна полиција, ми рече. Сообраќајната полиција, чекавме 15 минути. Дур дојде сообраќајната полиција, овдека помина брза помош. Брзата помош не можеш да поминит од автобусов. Ке умрит некој човек. Немој да поминит брза помош. Зашто? За да прајат пари. Втора работа, да ти кажам, најбитната работа. Ние сакаме овдека да имат полицаец. Секојдневно. Овдека во комшиве, три куќи ги опљачкаја. Ни полиција, ни бутур се појави. Бараме камери, немој ме да ги најме арамиве. Ојме во полиција, никој ништо не знајт, шо е муабетов. Трета работа. Значи, најосновната работа. Имаме мајки стари, татковци стари. Одет на пазар да купет зајре, пиперки, патлижани, ти реков ми рече. Таксистиве, не ги качвет, ниф му велет. До Старград ние не возиме. Заш не возеле? Заш требит 50 денари да му земит? А му земет на овие туристиве од на пазар до овдека по 300 денари. Абе, а таксистиве овдека врвет бенефицирано, без картичка и ни сметет. Значи, таксиста не киме ние да поминит овдека. Ние сакаме овдека да направиме граѓанска непослушност, да ги затвориме рампиве, никој да не идат овдека, ние ќе семе, затоа што сме гето, ко гето да сме. Да. Ти теквит, оган ќе запалим овдека, на сред улица. Значи, такси, немој да дојд за, да не му баре. За мајка му, за мајка му, за од комшијава мајка му. Такси не мој да дојд. Не плачкаја. А такси мој да дојд за туристава, што ќе взет од на пазар до овдека да му взет 200 или 300 денари. А овдека во обштинава им е донесено закон, таксистиве непречено да врвет низ горна порта. Зашо да врвет таксистиве непречено? За да земет по 250-300 денари, а мајка ми да не ја земит од на пазар со пиперкиве. Кој закон? Кој го донесе тој закон? Тој градоначалников... Нас не викна во општина. Седнавме на маса. Правевме муавет како ќе биде то со картички, со мартички, со тиреков ми рече. Тие работи. И ние му кажвиме како да биде и тој викат
Океј, вие кажавте што кажавте, ама ние донесовме одлука. Донесол одлука тој, тој шо е, цајкане? А тој шикало чуе, а инструктор за возење, тој чак не знае да вози. И тој ќе кажви сега како ние да се понашаме дома, јас како да си одам. Јас за дома да си одам, треба да купам картичка. Кој го измисли тоа нешто? Пазите, се уште муавет, ќе ви кажам една работа. Јас излегов еднаш од овдека со картичкава. Требеше жена ми да ја земе месокастро. Влегов ондека кај е месокастро од десна страна. И тој е влез. И ова е, ова, уствари, ова е излез и таму е излез. Ко се вратив на назад, ми блокира картичката. Е како? Па тие имет осмислено комунистички некој систем за движење на коливе. Па комунистиве мислет како да украдат нешто. Значи варви, варви секаде. Тоа е комунистичка шема. Немој да направиш сега ти мене да ме блокираш за да можам да, да, да не можам дома да си одам. Пази ви да ви кажам уште една друга работа. Абсурдот најголем што е. Најголемиот абсурд е овдека. Свртите камерава, ќе ве замолам. Овдека имат лаено некој си ступчина со синџири. Овие луѓе овдека што имат лаено овие синџириве се станоиздавачи во стариот дел на градов. Тие плаќат 8000 денари месечно за едно паркинг место. Значи овдека плаќат пари. Кој ќе дојд овдека од било каде се понашат ко таткоина да му е овдека, луѓе во што живеат овдека плаќат паркинг места, ние што живееме овдека плаќаме картички и пак сме најголемите будали во светов. Значи најубо е да не постои ни туризам ни бутур, ако тие нешто како може така да размислеат. Знак имаше долу кај амбулантана. Имаше знак забрана за движење на автобуси. Значи, јас сигурно не го извадов автобусот, ова знаков за забрана на автобуси. Знаков го имат изваено сигурно некој од општина. Значи, овдека расторвет, и денеска са бајли имаше автобус. 50-60 луѓе расторени. Па тие 50-60 луѓе, нака дојдет пешки, бе. Проблем му е тоа, да дојде пешки. Мене ми е проблем дома да си одам. Например, со кола, или со деца, или со не знам шо. Шо му е проблем ни в пешки? Значи, нас ни го ограничија движењево. Јас имам сестра, моја жена во Струга. Сестра ми дома да дојде на гости, треба ти јас да дојдам овдека да ја пречекам со моја на картичка, да титнам овдека за да влези таја и да ги испратам после да ја титнам картичка за да излези таа. А момичево е родено овдека во оваа куќа кај што живеам јас. Е сега да ти кажам друга работа. Визита кој ќе правиме, што правиме за визита, што треба ти јас? Цајкан да сум овдека. Дрвово од Митичов кој ќе ги сечи. Народски правиме буквално потвие народски се дека уште треба овај синџит да не врзе за куќиве. Најубо е да не врзе за куќиве, дури е лето, да лајме, да чуваме, да лајме. И арами нема да имат ништо, овие што ќе идат на туризам, ондека во амфитата, ау, зоки, јаски, зоки ќе се крстам. Кучево, зоки ке, го имам крстено, куче имам купено, зоки го крстим. Најпој ке лајт, маме му јавам комунистичко. А ова беше, морав да го речам. Ева таксистиве, општо ова лето не прифаќа. Значи таксистиве, не ги носат мештаниве, зашто треба од напазар до Старград да му земат 50 денари, а ги носат туристиве за по 200, по 300 денари. Крадет. Значи тоа мора да се спомни, таксистиве мора да ги снимат од лицево на Охри. Значи тоа е најголемото зло во градот е таксистава. И најмногу излажани туристи има преку нив. Преку нив. Ние имаме стари родители, што ќе купат. Ајде ги пушиме на кафе, ајде дојдите на кафе. Паднило ке дојме. Уморна сме, ми е сено внуче. Чекај бе, чекај. А, пешки сакаш да се симнеш? Добро. Ај.
Хајде. Чао. Браво, како е? Опа, добро. Мама. Добро си? Аре не си? Не мене, пенди. Јас едно ја давам фигурја, доста. Ја давам, и си го прескочи, мата.